Добър ден! Добър ден! Трябва да започнем нов проект. Ке ви покажам како се прави купче за кликање. За тази цел първо църтаме едно купче. И нека биде во нормална положба, нормална состојба. Само бојата да ја смениме на истата боја. Нормална состојба некоја. Професорка, една треба копчето нормална состојба да напиши. Како? Во копчето внатре да напиши нормална состојба? Да. Сега вака, не ми зборувајте јас кога кажувам. Ќе ме прашате на крајот. Ова копче го селектираме. И го конвертираме во символ. Од менито модифи, конверт ту символ. Задаваме име на копчето. Копче за кликање може да видим. Овде тип одбираме батон и ОК. Кога го претвораме во символ, можеме да го најдеме тоа копче во библиотеката, library. Гледате овдека сега имаме иконче копче за кликање. Тука на тоа иконче, копче за кликање, ако кликнеме два пати, во слоевите овдека, лентата што е со слоеви, ни се појавува ваква ситуација. Up, состојба up, состојба over, кога се покажува на тоа копче, состојба down, кога е притиснато тоа копче, и состојба, не состојба, тоа е област, на која што реагира копчето на неговата површина и може околу него да реагира. И за сите сега ние да дефинираме како да се однесува копчето. Прво, нормална состојба си е еве вака како што гледаме. Сега да видиме какво да биде во состојба кога на него е покажан. За таа цел, прво избираме Insert Keyframe и можеме да му ја смениме бојата натре да биде поинак. Наместо да биде еднобојно, можеме да биде обојно со прелив. Еве, например, сега од бела во црвена боја. Можеме да одбериме боја во црвена, наместо да биде црвена, да биде некоја друга боја. Например, вак да биде. Потоа одиме во down состојба. Вметнуваме клучна рамка и сега сакам да биде зелена бојата. А предходно, ајде, наместо нормална состојба, ова сега да го смениме и да пишува покажување. Што за нозе? Покажување. Можеме да го поставиме, да го позволиме како сакаме.
Сега рековме дека да биде исто во обоено поинаку. Битмапа, ако сакаме со некоја слика да биде обоено, или радијално, или линеарно. Ева, вака некоја со зелените боја, кога е притиснато. И на место нормална состојба, тука да пишува кликнување. Боите да ги смениме. Можеме да го подголемиме. Ова иконче, што е за трансформација на обојувањето, еве да видите како работи. Можеме да го, ако го заротираме, и погледнете што се случува. Се сменува преливот. Не се сменува објектот, туку преливот. Или можеме исто да го преместиме, да го зголемиме. Тоа што е белото, да го има повеќе или помалку. Ова иконче е за трансформација на обојувањето. И последното иконче, хит, да го објасниме, исто внесуваме клучна рамка. Таму одбираме некоја област која што ќе биде осетлива на кликнување. Например, еве, сакам ова област поголема од копчето, која ќе се приближиме да биде осетливо дека тука сме ние, сакаме да работиме нешто со тоа копче. Тоа е област што е осетлива на копчето. Не мора многу, ева, кога подсмарим. Копчево, за да видиме како функционира, го зачувуваме како флеш филм. Тоа го правиме со Export Flash Movie. Избираме во која папка да се зачува. Еве домашни за објавување папката моја. Копче, пример. Нека се вика и сейф. Дали да се компресира за овие мали филмови, не е важно. Еве да го штиклираме. Океј. Што имаме ние овде? Нормална состојба, покажување, кликнување и област на која што реагира копчето. Сега, за да го видиме како работи, треба да го најдиме таму каде што го зачувавме. Во папката домашни за објавување, да го најдам кај ми е. Копче пример, еве го, десно копче, Open with. Рековме го отвораме со Internet Explorer. Може и со другите пребарувачи. Еве сега како ни функционира. Ова е нормална состојба. Ако го доближиме глувчето до копчето, се сменува и гледате, курсорот добива облик на дланка и пишува покажувај. Ако кликнам на него, го држам се притиснато левото копче, пишува кликнување и ја менува бојата. Тоа се три состојби што ги има копчето. Нормална состојба, покажување, гледате покажување одека и во близина, бидејќи направив јас поголем дел да биде осетлив, и покажување го покажува и кога сме во близина на копчето.
кликнување кога кликнуваме и ваа настрана во нормална состојба. Тоа е еден дел што сакав да ви го покажам. Сега понатаму ќе направиме нов филм, нова анимација, во која што ќе бидат употребени многу делови од до сега што ги објаснувавме и се вика анимацијата Изгрей сонце. За таа цел, првиот слој ќе окрстиме небо. И низ целиот екран цртам еден правоаголник. Небото на почеток сакам да ми биде темно плаво. Накај црно. Го бојам со кантата. И анимацијава сакам да ми трае, да речеме, докај 90 слайд. Несувам таму клучна рамка. За да биде изгрей сонце, од темно во светло. Овдека треба бојата да биде светло сина. Еве некоја боја вака, да речеме. И го проверуваме. Ама не ни е постепено. Зошто? Бидејќи немаме направено компјутерот постепено да ги исцрта рамките што се измеѓа. Овде се гледа првата и накрат последната. За да имаме постепено преминување од првата до последната рамка, да ги исцрта компјутерот сите меѓу рамки овие што се овде до 90, избираме команда Create Motion Twin. И сега ако го прегледаме, од темно плаво небото, оди постепено до светло плаво. Тој слој го заклучуваме, бидејќи не сакам тука да се сменува. Потоа креирам нов слој, што ќе го крстам звезди. И цртам неколку звездички на небото. Овде си одбирам на ова иконче Star и си цртам неколку звездички. И тоа одбирам да бидат звездите во жолта боја. Така, некој поголеми, некој помали. Неколку звезди. Овдека исто, дотаму сакам да ми трае анимацијата, несувам клучна рамка. Арно, ама што забележувате? Звездиве се гледаат и кога е ден, а тие тогаш не треба да се гледаат. Затоа, во оваа клучна рамка за звездите, звездите ми се селектирани, сакам да бидат невидливи кога е ден, за невидливи. Во овие својствата, последното својство алфа, што се вика, го поставувам на нула. Овде, вака, на нула. Тоа е за линијата, пен, и долу исто така, својството алфа го поставувам на нула. Тоа е за обојувањето. Пен е линијата на звездите, а браш е обојувањето. И сега да видиме, да поставиме Create Motion Twin за слојот звезди. Да ги провериме дали работи како што треба. Постепено како што се разденуваат звездите, треба да исчезнат. Ете така. И тој слој ни е во ред и го заклучуваме. Потоа додаваме нов слој, кој што се вика Сонце. И со иконцето, кругче, за да биде правилен круг Сонцето, си цртам да изберам во која рамка. Треба да нацртам
Слънце. Но бидейки, гледате, не ми се гледа. Защо? Бидейки овде, свойството ми е поставено на нула, да биде невидливо. Еве сега да видиме. Еве го слънцето, но сакам на почеток да биде тоа тимно жолто, бидейки кога не е се още изгреано, тоа има некоја боја, да речеме, некоја ваква. До крајот на анимацијата си внесувам рамка, клучна рамка. Рековме сега дека и што имаме промена, мора да се внеси клучна рамка. Го преместувам сонцето, че сонцето се движи. И му ја сменувам бојата во светло-жолта. Нели кога е во зенит од сонцето, тоа има светло-жолта боја. Тие што ги цртавме кога не се гледаше, ги избришавме. Сега му поставуваме Create Motion Twin, за да биде постепено. Ајде наново. Да видиме. Добро. Бидејќи го избришав, ајде наново ќе го направам овој слој. Рековме со рукчето, притиснато Shift го цртам. Го обојувам со некоја потемна жолта боја. Пота во крајното внесувам нова клучна рамка. Го преместувам сонцето да изгрее, да биде во центарот на небото и му задавам боја светло-жолта. Го прегледуваме, обично само вака. Немаме измеѓу клучни рамки и поставуваме Create Motion Twin за постепено да изгрева сонцето. Сега е добро. Ајде понатаму и овај слој го заклучуваме, бидејќи не сакаме тука да сменуваме ништо. Додаваме нов слој, што се вика планини. Цртам едно правоаголниче, нека биде. Еве вака, едно правоаголниче. Но планините не се правоаголни и затоа со ова иконче си цртам како сакам да изгледаат планините. Ги селектирам останатите делчиња и ги бришам. Можам и ова долу така спишам. Можам и планините малку надолу да ги спуштам. Лево-десно да ги подзголемам, да ги подсмалам. Како ми одговара.
Ова ви го покажувам вака да знаете дека и вие во вашите домашни можете да се изменувате. Потоа исто така можам да ги обојам планините со некој линеарен прилив и тоа не да биде жолти планините, туку, например, некои, кога е темница некоја ваква боја, нека биде, и тоа да го заротирам овој вака некако, преливот го ротирам и покажувам на крајот кај што сакам да ми завршува анимацијата, таму сега планините пак ќе ги обојам во некој прилив, еве исто линеарен прилив, кај што имаме некоја зелена боја. Или може уште и потем. Не, многу темни се. Добро. Кај планините немаме поместување. Нека си бидат. А, добро. Пак да му направиме Create Motion Twin. За бојата му се сменува само. И потоа, уште еден слој, имаме облаци. Облаците ги цртам со елипса. Морам да селектирам во која рамка сакам да се цртат, затоа ми се појави такво иконче. Во првата рамка ги цртам. Еве вака. Например, два облака имам. Но тие не се со правилна ваква форма, затоа со икончето Subselection Tool кликнувам на еден облак и си правам облик да личи некако како облак. Е, така, едното нека биде. Исто така и другиот. На почеток, бидејќи темница, облаците нека имаат некоја темносива боја, еве вака. А на крајот вамо во Insert Keyframe ќе ги преместиме вака, например, се движат тие, не стојат на исто место и бојата ќе му ја направиме некако како била. Вака. Create Motion Twin. Ајде да видиме бојата овде и овде. Добро. Ете, ова нека биде доволно со слоеви, инаку можеме да цртаме уште. Сега сакам да ви покажам да додадеме тука и звук. Бидејќи ме прашувавте некои деца како звук да додадеме. Било кој звук од интернет можете да го симнете и да го додадете тука. Како? Еве, например, на YouTube. Сакам музика од Адел да симна.
Еве, Адел. И одбирам, еве, например, Someone Like You. Песната сакам да я додадам в мојата анимација. Но, овде е ова со спот. Не можам целиот спот да го вметнам, туку само музиката. За таа цел, на интернет си одбирам конвертер. Барам Convert to MP3 и сега, бидејќи од YouTube, најдобро би било YouTube to MP3 конвертер. Одека може и друго да одберете, која најмногу ви одговара, ќе пробате. Овдека се внесува линкот од песната, што сме ја нашли. Еве линков, јас да го копирам. Ctrl-C. Ctrl-V. Одбирам во MP3 конверт. Се овде треба да се почека, да се конвертира, да не губиме време. Предходно ми е мене веќе конвертирано. Треба да се симни кога е готово. Еве го јас да го најдам, да ви го покажам, ми е симнато. И сега сакам да го додадам во нов слој. Еве вака. Еве овде слојот да го крстиме. Звук. Ја одбирам. Рамката. Insert. Sound. Е командата за да внесиме звук. Еве Someone Like You во MP3. Реков ми е сигнато. Може да не губиме време, оти ни е ограничено времето. Одбирам до каде да стои. Одека, десно копче, insert keyframe и тука се внесува песната. Сега песната е многу подолга отколку ова нашето, но колку за да видите пример. Сега го зачуваме за да може да се слушни музиката со Export Flash Movie. Еве, изграј сонце со музика. Овдека сейв. Дали да се компресира, не е важно. И окей. И исто така ќе го зачувам и обично. Одека. Анимација со изграј сонце. Во папката домашни забелување. Сега за да ја слушниме музиката, ја бараме изграј сонце со музика, его, десно копче, Open With, го отвораме со некој прелистувач, најдобро е со Internet Explorer. Allow blocked content. И еве сега да го слушните ви.
Добро, сега ова доста е. Колку да слушните. Ето, така и овде уште еднаш можеме да го покажеме. Че гледате како сонцето изгрева и менува бојата, позадината е менува бојата, звездите се ги снемува, облаците се придвижуваат, ја менуваат бојата. Ова анимација е толку. Можам да ви покажам некои анимации од ученици интересни што ми ги пратиле. Многу такви има, но сега јас само некои најинтересни што ми се, ако ги најдам. Еве, некој дете фудбал што ми пратило. Да го видите, и еве гледате музиката. Еве дека има и музика. И слика со топка. Во гол кај што мама, еве уште имаш. Се да видите. И една многу интересна исто. Експеримент. Ова е експеримент по хемија. Нешто што ми го имат пратено деца. Многу е убаво направено. Еве исто во слоеви. Некоја реакција на почеток. Че имаме провета, се капнува, се додава цинк, се случува реакција во која што се ослободува водород. И се добива цинк сулфат.